Струмичката болница до минатата сезона беше посочувана како еден од најголемите загадувачи на амбиенталниот воздух. Имаше денови кога мерните единици покажуваа присуство на PM10 и до 700 микрограми. Со цел промена на ваквата слика, општата болница доби 6 милиони денари за гасификација на болницата. Вкупната вредност требаше да се обезбеди на оваа инвестиција која изнесува околу 6 милиони и 900 денари вкупно, од кои 5 милиони денари се обезбедени преку Генералниот секретаријат на владата и 1 милион и 900 денари преку Министерството за здравство. Покрај еколошките придобивки, болницата ќе добие економски, со тоа лесно ќе може да се пренаменат средства за доопремување на болничките капацитети. Јас се надевам дека ќе имаме и заштита на финансиски средства во однос на потрошувачката спрема пресметките кои што се направени и се надевам дека ќе продолжи приклучувањето на и останатите институции во наредниот период. Од јавното предпријатие Струмица газ вела дека најдоцна за 2 месеци изградбата на новата котлара во кругот на болницата ќе биде готова, а со тоа и можноста од оваа грејна сезона болницата да се топли на газ. Очекуваме дека за месец до месец и половина веќе ќе биде готова, опремена внатре со нова опрема, со нови котли, со нови горилници на газ. И грејната сезона, наредната грејна сезона, болницата ќе почне да го користи природниот газ. Струмица го користи увезениот компресиран газ, а околу 45 километри гасоводна мрежа веќе е поставена во градот. Од предпријатието најавуваат и поставување на гасоводна мрежа и до населените места околу градската средина.